Недостатокот на лекари во некои места е драматичен. До крајот на декември ќе има конкурс за вработување на 300 специјализанти, најави министерот за здравство Таравари во емисијата „Што мисли народот“ на ТВ Стар. Се надевам до крај на декември веќе да објавиме конкурс и да ги вработиме овие доктори, со што тој дефицит, тој недостаток од 1000 да ни се намали со 600, ние ќе намалиме, само 400 ни недостасуваат. Уште една добра акција идната година за доктори, мислам дека ќе го стабилизираме системот. Владата на овој чекор се одлучи бидејќи недостатокот на лекари во внатрешноста е драматичен. Во државата сега имаме алармантна состојба. Значи, имаме аларм во повеќе болници кај што има само еден анестезиолог, само еден педијатар, двајца гинеколози, само еден патолог, само еден радиолог. Значи, сме дојдени во ситуација да одредени оделенија или делови од болници да има шанси да не функционираат. Недостатокот на лекари реперкуира последици, но тие што ги има работат максимално, потенцираше Таравари, давајќи конкретен пример со издавањето на резултати. Времето на чекање за анализи и за резултати, можеби Македонија е најдобра во регионот. Меѓутоа, повторно се случува да се чека за, на пример, за магнетна резонанца. Нема никаде во европските земји кај што се чека не помалку од еден месец. Никаде. И Швајцарија, и Германија, и Велика Британија, и Шведска одете. Секаде времето на чекање за одредени испитувања е поголемо отколку во Македонија.